Во предвечерието на Свети Сава се собраа луѓето со добра волја да го одбележат заедно најголемиот празник на србите. Македонија Свети Сава представува државни празник Срба. Во Македонија имаме привилегија Свети Сава да биде државен празник на српската заедница, што е повод и ова да биде наша најважна манифестација. Свети Сава е празник на љубовта, мирот, духовноста и просветителството, и ние така ја одбележуваме. Празник љубави, мира, духовности, празник просветителства. Pa mi u stvari nastavljamo one aktivnosti bivšeg ministarstva za dijasporu. Ние ги продолжуваме активностите на поранешното министерство за дијаспора. Целта е соработката да се зголеми. Сакаме нашите луѓе да ги поврземе со матичната држава и да ја унапредиме соработката. Да им помогнеме на нашите луѓе во светот да ги зачуваат своите корени, идентитет, јазик. Организаторот, Сдруженијето на Србији пријатели од Тетово, и оваа Светосавска вечер се обиде и успеа да им ја направи пријатна на гостите. Имао сам позиве, меѓутим, ја кога нешто договорим, ја тоа исполним. Имав повеќе покани, но кога нешто договарам, исполнувам. Сакам да доаѓам во Македонија и секогаш им давам предност на луѓето и поканите од Македонија, што е случај и сега. Како што рекол нашиот просветител, да живееме сите во слога. Свети Саво, ти помогни ни. Па да, како што е и наш просветител рекал, да живимо сви во слози, Свети Саво, ти помози. Годинава празникот на Српската заедница во Македонија беше одбележан со свечена академија. Активностите беа поддржани од Македонското Министерство за култура.